Во текот на изминатиот викенд, Институтот за јавно здравје бележи зголемен број на ново заболени во областа на Велес и Велешко. За два дена беа регистрирани вкупно 22 нови случаи на коронавирусот. Поточно, на 16 јануари беа регистрирани 16 нови случаи, додека вчера шест нови случаи на ковид-19 во Велес и Велешко. Охрабрувачка вест е дека за време на изминатиот викенд оздравеле 78 велешани. Со новиот начин на анкетирање на ново заразените со коронавирусот, нема преглед од надлежните центри до велешките медиуми за статистиката на заразените во Велес. Според изворите на Здравкин, неофицијално овој нов начин е донесен за да се растерети работата на епидемиолозите ширум државата, односно секој епидемиолог да добива ист број на случаи за анкетирање на граѓаните. Инаку, состојбата со коронавирусот во државата според здравствените власти е стабилна, а бројот на ново заразени се намалува, исто како и болничките капацитети наменети за лекување на пациенти позитивни или суспектни на вирусот. За време на изминатиот викенд, Министерството за здравство бележи вкупно 551 нов случај од вкупно направени 3706 тестови. Исто така се регистрирани 4125 оздравени лица, но и 20 смртни случаи. Надлежните апелираат до граѓаните почитување на мерките за заштита од коронавирусот.